На самиот договор, како што реков и во моето обраќање, Демократската унија за интеграција покажа големина и доблест заради иднината на сите граѓани, заради иднината на државата, заради успешните политики остварени досега, да има добра иднина и како заради успешноста на државата. При таа доблест е утврдено да јас ја добијам честа, секако во разговори со партнерите заедно, со поддршка на ДУИ, да бидам претседател на владата во полн четиригодишен мандат. Сакам да напоменам дека дел од договорот е укинување на техничка влада, технички министри и технички премиер, за кое што и најголемата опозициона партија ВМРО-ДПМНЕ дава поддршка. На вака заокружениот договор, како што беше ставен на маса, заради оваа големина и доблест, која што беше покажана од страна на Демократската унија за интеграција, без било какви претходни консултации и разговори во коалицијата и во мојата партија, покажав доблест, која што ќе ја презентирам пред нашата коалиција и Централниот одбор на партијата, да сите политички партии на 100 дена пред изборите бидат рамноправни и еднакви со претседатели кои што ќе бидат во политичките партии. Техничка влада е укината, технички премиер е укинат, каде што на тие 100 дена коалиционите партнери СДСМ и ДУИ, на предлог на ДУИ, ќе го постави премиерот кој што ќе ги води последните 100 дена од редовниот мандат. Kryeministrit ka qenë dhe mbetet një porosi që i afron dhe marrim përgjegjësi komuniteti shqiptar që të kemi një republikë më të fortë dhe më të qëndrueshme me qytetarë të bashkuar. Идејата на премиерот беше порака за доближување и порака за превземање одговор од страна на албанците за заедничка држава. Dhe duhet përshëndetur edhe guximi i zotit Zaev që për herë të parë në këtë vend 100 ditë do të jetë një shqiptar i propozuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kryeministër të vendit. И мора да признаам и да му на господинот Зоран Заев за храброста и да ја поздравам дека ќе има албанец премиер во последните 100 дена од оваа влада. Sigurisht që këto 4 vite janë bërë punë shumë të guximshme, të guximshme. Многу значајни, битни, храбри работи направивме во овие последни 4 години. Sigurisht këto janë vite të guximit. И ова се punë të guximshme bëjnë guximtarët. Ова се години на храбри одлуки, а храбри одлуки носат само храбри луѓе.